Како дел од активностите за одбележување на празникот на муслиманите Рамазан Бајрам, во саботата градоначалникот Димитровски заедно со пратеникот Иван Иванов присуствуваа на традиционалната ифтар вечера во дворот на Кочанската џамија. Градоначалникот секоја година е гостин и заеднички го прославуваат овој голем празник на муслиманите. Тој ја искористи приликата и им го честиташе празникот, со што им посака пријатни празнични денови. Ние имаме еден соживот, имаме едно живеење од векови наназад овде во Кочани. Ова го практично покажуваме дека заедно живееме и дека и понатаму овие традиции ќе ги негуваме. Со тоа го збогатуваме Кочани, го збогатуваме животот во Кочани, без обзир на верската исповед, без обзир на половата припадност и едноставно упатуваме порака дека треба вака да се дружиме секој пат и да заеднички ги чествуваме сите такви наши празници. Оџата во Кочанската џамија даде објаснување за тоа како муслиманите го прославуваат овој голем празник и упати голема благодарност до градоначалникот што одвои време и дојде заеднички да го одбележат овој голем ден. Ramazanımız bizim. После, по завршувањето на рамазанските пости, има тридневно празнување или така наречено меѓу нас Бајрам. За подобро да се разбере сиромаштијата, да се разбере гладоста, ова е постот, постот ни е пропишан и задолжен, за да се на некој начин воспитаме, да дојдеме при дерман, што викат нашите, со гладта и со постите. Повеќе како на пост.